Две нови лица годинова се заболени од сида во Штип, изнесе од овдешниот Центар за јавно здравје по повод Светскиот ден за борба против сидата. Оваа година пријавени се две лица на HIV инфекција. Тоа се лица од машкиот пол во возрастната група од 20 до 39 години, каде што патот на пренесување е сексуален. Поради ова, Центарот за јавно здравје и Обштината на денешната пресконференција ги изнесува финалните резултати од спроведената едукација за средношколците на тема «Заштита од СИДА». Овој проект во Обштина Штип се спроведува подолг период, почнувајќи од 2010 година, па во низа години последователно се до короната кога имаше известен прекин, значи кога беше пандемијата. Еве сега после подолг временски период, значи повторно го спроведуваме овој проект во средните општински училишта, вклучувајќи го тука и Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов. Самите предтестирања покажаа дека средношколците имаат основни познавања, но не доволни на оваа тема. И потоа спроведовме едукација со цел да ги подобриме овие знаења. Беа фатени 516 ученици и проектот се спроведе успешно. Не заклучивме дека проектот е од големо суштинско значење да се спроведува во континуитет со цел да се подигне значи свеста за сексуално преносливите заболувања. За средношколците едукацијата била успешна, иако за фаталната болест ја досега слушале и читале. Јас како ученичка од прва година пред да бидеме преследени со ова предавање, имав неколку знаења за сексуалните преносливи болести, но отколку ни беше преследена таа презентација, ние ги зголемивме нашите знаења и сметам дека во иднина треба да имаме уште повеќе такви презентации, кои што се многу поучни и важни за нас. И како средношколец кој што го проследив ова предавање, сметам дека тоа беше многу корисно за нас, бидејќи ние без разлика што и претходно имавме одредено знаење на оваа тема, успеавме многу подобро и поопширно да се запознаеме. Ретроспективно, во периодот од 1987 па до сега во Штип се регистрирани 30 носители на вирусот и болни од СИДА. Во изминатиот период, почнувајќи од 1987 година до 2023 година, вкупниот број на хифицирани е 30, од кои што 7 лица починале. Повторно, од возрастната група е од 20, а најчесто инфицираните од 20 до 39 години, при што најчест пат на пренесување, сексуалниот пат на пренесување, како во Општина Штип, така и во целата наша држава.